Едно време бев изолиран, имав некои стравови од комуникација. Ве се пријавувам од желбата за личен развој, сакам да напредувам лично и професионално. Како искуство, претходни обуки одлучив дека и оваа обука би можела да биде, така испадна дека е перфектна и По природа сум човек кој што не ќути, не трпи, не е многу нешто смирен и затоа мислам дека е одлично за да се пријавам, за да можам подобро да ги менаџирам конфликтите. Атмосферата беше прекрасна. Луѓево се релаксирани, имаат желба за напредок, имаме одлична комуникација. Позитивна, оптимистичка, охрабрувачка и се чувствував навистина слободен во комуникацијата, како и со предавачот, така и со останатите членови од групата. Навистина спремен обучувач, знае да го извлече она најдоброто од учесниците. Пристапуваше како да пристапува кон, нели, 12-годишно детенце, што и секој ќе го свати. На добар начин знае како да навлезе во психологијата кај личноста. Од една страна, од друга страна е доста позитивен и делува охрабрувачки. Им дава подеднакво внимание на сите учесници во обуката. Тоа што е многу концизен и работите за кои што зборува се многу применливи во секојдневниот живот. Многу е практичен, многу се јасни оние работи кои што сака да ги каже. Ги решава проблемите на начин кој што е практично применлив и сите ние можеме реално во животот да ги примениме. Секој дека треба да посети, затоа што конфликти не се само конфликти на работа, туку постојат конфликти во брак, и во врска, во школа, во средна школа. Обукава е доста корисна и учи за работи како да се остане смирен во конфликтите, како да се делува со емпатија, како да се разбере соговорникот. Дали е студент како нас, менаџер, обичен работник, значи на секој граѓанин му треба ваква обука. Луѓе кои предолго зборуваат, луѓе кои кратко зборуваат и исто така и луѓе кои немаат проблем со комуникацијата, за да можат уште повеќе да го совршат.